34 младинци од основните и средните училишта од Кочани ја поминаа последната трета обука од програмата „Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности“. Тие во просториите на Основното училиште „Раде Кратовче“ учеа за начинот на документирање на малите проекти, фазите на оценување, како и критериумите по кои треба да се изработуваат проектите. По обуките, младинците се здобија со вештини за дејствување на терен, така што во следниот период, заклучно со 30 април, ќе изработуваат мали проекти за добробит на заедницата преку активен пристап на терен, откривање на загрозени семејства и задоволување на нивните потреби. Првата обука се одржа во Основното училиште „Раде Кратовче“, како и сега оваа последната, третата обука. Втората обука се одржа во Средното училиште „Љупчо Сантов“, со тоа што на втората обука ја држеа инструкторите кои беа пратени од Скопје и нашиот инструктор Иле. Со тоа младинците дознаа повеќе за програмата, дознаа како да ги изработуваат проектите, како да продолжат понатаму. Голема благодарност до школите што ни овозможија просторија да ги одржиме овие обуки. Продолжуваме понатаму се до 30 април. До тогаш треба да бидат пратени последните документации. Денес се одржува третата работилница, во која што ќе научат повеќе за како да го документираат проектот што ќе го изработат и како да помогнат на нашата заедница. Исто така, младинците ќе бидат поделени во групи, секоја група ќе има свој ментор и секоја група ќе изработува свој личен проект кој на крајот ќе биде оценет од страна на ПХВ канцеларија. „Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности“ е проект кој се спроведува на национално ниво преку општинските организации на Црвениот крст, преку кој младинци на возраст од 14 до 17 години изработуваат проекти наменети за помош на социјално загрозени семејства од средините каде што живеат. На годишно ниво во Македонија преку програмата се изработуваат по 150 проекти преку кои директно се помагаат околу 3000 лица.